Komičen megaherc. Zdravo, jaz sem Matanas. I am Tony Montana. Zdravo, jaz sem Žarko. Sledite me sekoj petok od 12 do 13 časov. Komik Megahertz. Na frekvencijata na radio Slobodna Makedonija. Komičen megahertz. Zdravo, zdravo Makedonija, тоа е Комичен Мегахерц со ултра популарните Жарко и Атанас. Јас сум Васил Михайлов. Ти благодариме, Василчо, тоа е нашиот нов гостин во нашата емисија, што ќе биде секој ден тука да не најавува. Значи, Васил Михайлов е човекот кој јас најмногу го респектирам во мојот живот, бидејќи човекот што и да каже, го кажува во тој стил. И е многу Денеска спремен. ќе врне во Скопје, он е секогаш кул и ги кажува информациите на таков начин. Джеймс Бонд. Новиот филм на Джеймс Бонд. Денеска почина председателот на Тата. Да. И тоа е тоа. Инаку, дами и господа, ќе не видите дека јас и Атанас денеска не ги носиме нашите популарни очила, затоа што денеска времето е местинично облачно со повремени врнежи на дожд и од блесокот не е доволно јак, па можем да кажем дека и гледката е прилично добра. Да, кога врне надвор, јас се смеам, а вие, тетка Бранка, како сте? Поздрав до Васил Михайлов, мојот омилен водител на сите можни работи. Апсолутно така, а инаку, драги слушатели, морам да кажам дека денеска е... Каде? Денеска е 7 октомври. Тоа е 280-тиот ден во оваа година според Грегоријанскиот календар, или популарно кажано 281-тиот во оваа престапна година. Васил Михайлов ќе го кажува Григоријанскиот календар. Знаеш, малку ги чека моментите да ги пласира тие крајните информации, му се секогаш најбитни. Остануваат уште 85 денови до крајот на годината. Така, ама не го нагласува толку на годината. На годината, надоле, затоа што е многу кул, така да се зборува. Или ќе каже вака, 1769-та англискиот истражувач Джеймс Кук го открива Нов Зеланд. Вака, денеска предлагам, ќе го кажеме бројот од нашата радио и кој ќе се јави ќе го изимитира Васил Михайлов. На ваков начин ќе добие два билети за представата Вардарски пастови на 8. Да, во сабота. Во сабота, значи, да. ама мора да го изимитира Васил Михайлов, да каже здраво, јас сакам 2 гратиси. Кој ќе го каже ова и ќе се јави на Кој ќе нашиот го број? каже во живо, во емисија, Да, ќе добие 2 гратиси. Ќе добие 2 гратиси. Добро. Јас ве советувам сите што сте паркирани низ Скопје да внимавате, затоа што има едни чичковци со зелени, како се викаат тие, елечиња. Со зелени јакничиња. Значи вака, 02-31-31-332. Бројот на нашето студио е 02-31-31-332. Ќе дадеме 2 гратиси за пастови, ама мора да го имитирате Васил Михайлов. И да кажете Поздрав здраво. до сите луѓе што шетаат покрај нашето И да каже студио. здраво, јас сакам 2 гратиси за вардарски пастови, кој што ќе го каже овој ќе се јави на 02-31-31-332. Еве, веќе имаме слушател. Или слушателка, дали Да, видиме. Дали може веднаш да се споиме во живо во емисијата Комичен Мегахерц. Со Жарче и Атанасче. Ало, здраво. Здраво. Здраво, Здраво, кој е? јас сакам 2 билета. Те молам малку по-веродостојно, уште веднаш. Чекај, уште еднаш. Уште Јас еднаш. сакам 2 гратиси за вардарски пастови, мора да кажеш. Вардарски пасту. Сакам 2 гратиси за Вардарски пастув. 2 билета гратиси за Вардарски пасту. Така! Добре. Господине, ви благодарам што се јавивте во емисијата Комик Мегахерц. Сега ќе ве спориме со... Молам? По картите, Кога да дојдам по картите? пола сат пред представа. Ке го кажеш името во радио, во режија. Сега ќе те префрлиме таму. Ти благодарам за јавувањето. Имаш 2 билета. Остани на линија. Чао, Земи го, другарче. Далибор.
Далибор го зема човекот. Дали го? Тоа беше првиот херој кој што се јави на 0231313332 и си доби 2 билети за вардарски пастови. И ништо ви реклам пасту. Инаку, 1991 година Европската заедница става ултиматум на Југославија за 24 часа да ги прекине војните действија на ЈНА, заканувајќи се со економски санкции. Тоа се случи 1991 година, а ние сегата нас дали може да одиме со музика или не одиме со музика? Па, Жарко, јас сум многу осамен периодов. Ти како се чувствуваш? Дали си осамено момче? Јас сум осамено момче, да, затоа што моето девојче не ми е тука. Инаку ќе ви кажам некои факти, значи денеска малку ќе биде емисијата од едукативен карактер, ќе ви прочитам неколку факти кои што пишува дека не би сакале да ги дознаете, ама јас намерно ќе ви ги прочитам. Вика дека римјаните користеле здробени мозоци од глувци како паста за заби. Или римјаните користеле здробени мозоци од глувци како паста за А заби. сега, за сите осамени момчиња во градот, уживајте со Јас сум Lonely Boy. Комичен мегахерц свак петак од 12 до 1 на 96,0. Бре! Милко Манов си го слушаме на 99,3. И ништо! Тоа е. И го слушате. Се надевам уживате во вашето возење низ нашата мила Македонија. Македонија. Инаку да ви кажам дека на 8 во сабота се игра представата Вардарски пастови, милената представа на женската популација од Скопје. А на 10 во понеделникот ќе играме представата Многу врева за ништо. Ето така, ве поканувам сите да си ги резервирате вашите билети во Театар Комедија. Инаку јас сум се уште тука, не ве заборави. Вика вака, факт број 2. Пеперутките понекогаш пијат крв, да знаете. Пеперутките! Тие се цицачи и живеат само еден ден. Вашата работна маса, славината, мобилниот телефон, менито во ресторанот и банкоматот, сите тие содржат повеќе бактерии од вашата тоалетна шолја. Факт број 4. Коалите го јадат изметот на нивната мајка. Овие се факти кои што ќе ви помогнат во животот многу. Просечен човек конзумира околу 500 грама инсекти годишно, најмногу преку храната. Факт број 6. Шансите да ви се случи несреќа по пат за да купите ливче за лотарија се многу поголеми од тоа да ја освоите главната награда. Добро, ќе продолжиме со фактите понатаму. Добро, ова се факти кои може да ви помогнат ако се најдете во како Драган Бсо точка зазви. Овој факти може да ви помогнат ако се слушаме во живо на нашиот радио. Има секој има джингл некој. Да. Кукушанун. Сега претходно малку го слушав Драган Бсо точка Костичи, го поздравувам нашиот колега и водите. Слушајте нашата омилена нова песна на Владимирови Кловнови! Поздрав, стварно, такви водители нема, не постојат. Сега има вакви, во пар и досадни. Како нас двајцата. Жарко и Маратон! Може да си го сменам името комотно во Маратон. Маратон, до јас во... И знаеш, ќе има добри поенти, како сакаш да трчам еден маратон. Да. Со Сакаш маратонот краток или долг Танасовски. еден? Маратон. Маркотон. Повеќе од 40.000 паразити и 250 типови бактерии можат да бидат пренесени преку само единствен бакнеж. Значи, бакнувајте се со што не се користи ништо, со мастики. Со мастики. Значи, денеска во живо бакнувањето е благодет. Повеќето од нештата што ги знаеме за хипотермијата ни доаѓаат од експериментите кои нацистите ги вршеле луѓето за време на Втората светска војна. Добро, јас се извинувам за сите што возите сега и сте осамени негде на патиштата во Македонија и си викате ова е невозможно. Јас ви велам дека е возможно. Ние сме емисија за театар. И Битлз! Ката! Долина е многу убава. Атара, сте молам, дај ми еден тажен фон, морам да прочитам еден тажен факт. Јас да ти дадам тажен нешто. фон. Да, јачи некако. Имам некој тажен фон. Пеј ми, ти нешто. Машките пилиња ги убиваат додека се бебиња, затоа што местото од петлите не е толку вкусно како тоа на кокошките. Машките пилиња ги убиваат додека се бебиња затоа што месото од петлите не е толку вкусно како тоа на кокошките. Добро? Добро. Еме еден факт за сите левичари. Во просек околу 2500 левичари умираат секоја година како последица. Чекај. Во просек околу 2500 левичари умираат секоја година како последицата на... Ке мој сам жаре, како ќе правиме? Чекај, мац.
Во просек околу 2500 левичари умираат секоја година како последица на тоа што употребувале предмети наменети за десничари. Значи ова се мисли на луѓе кои што пишуваат со лева рака. дека ова не на други телевичари. Да не се разбереме погрешно. Не сакаме ние да се разбереме погрешно. А инаку денеска во центарот на Скопје ова е една имитација на еден друг радиоводител, него откривам името кој што многу млате ти вака чита некако и чиниш ке проговори. Се извинувам, имаме слушателка. Јас пушти слушалката, ке добиеме Марија Кондовска во живо, нашата истакната глумица од Драмскиот театар и гостинка во представата Стюардеси. Марија, во живо сте на радио. Дали ќе ги поздравите нашите слушатели? Маке, дали се слушаме? Тоа е нашата Марија Кондовска. Ја препознавате од представите Стюардеси и неколку во Драмскиот театар. На репертоарот една од нашите најдобри, најстакнати глумици. Марија, те поздравувам во Марија живо. Кондовска, поздрав Марија и од мене. Зете, ќе дојдам ќе те истепам. Ете така. Ќе ја најавиме како гостинка во следната наша емисија. Сега јас ќе ја поздравам, ќе се јавам кога ќе бидам слободен. Тоа беше Ете. Марија Кондовска, драги слушатели. Да, Марија Кондовска, инаку игравме заедно во представата Ах, љубов моја! Ах, љубов моја, турска приказна. Турска приказна, дело на Коле Ангеловски, во кое што наскоро ќе се роди и Филмот ќе излезе кај да, драги слушатели, а инаку еден случаен факт како блиц тука од нашето студио. Звукот кој го составаат викторијаните водопади во Зимбабве е толку силен што се слуша на далечина од 40 милји. О, вау! знаеш Жарко што би било интересно да си отвориме туристичка агенција и во живо да делиме понуди. Да, не Понуда проблем. за Зимбабве 459 евра со авионски билет. Може ова стварно да биде добра идеја. One way ticket, One way да. ticket. Значи ќе читаме факт за секоја држава и одиме со понуда. Значи, фактот е вака, за време на процесот на мумификацијата, древните египчани го извлекувале мозокот на умрениот низ неговиот нос. Значи следната понуда е за Египет. Египет има фантастични понуди, одете во Египет. И не знам што ќе правите таму, ама Египт Има агенција, ете нас отворивме сега агенција за чистење за Стакла. чистење. Не, за чистење и ни требаат луѓе кои што ќе бидат доброволци да ги чистат пирамидите. Да. Имаме ние, значи наша машина, наши средства, наше се. Ваше е само да дојдете и да го примите билетот од нашата страна. Со вашата рака исчистете пирамидата, тоа е нашето мото. Да. Затоа што Фативме Македонија тендер за чистење на Да. Кеопсовата пирамида и ќе треба да се чисти. А иначе за сите што не знаат, психокинеза означува способност да ги движите објектите со помош на вашата мисла. Имаме еден таков во Македонија. Човекот знаеме сите за кого стане збор со мисла ги движи објектите. Значи да не го кажуваме неговото име, да не со мисла ни направи Само ве спел. замолувам, ако седите на плоштадот во Скопје, не се замислувајте многу да не си Мешаат работите. Така, а инаку ова за сите луѓе што сакаат брзина. Најбрзата ајкула е краткоперката Мако, која може да плива со брзина и до 96 км на час. Инаку знаме еден интересен факт, многу луѓе се прашуваат што би се случило Жарко ако одеднаш ве нападне, значи 5 другари сте во море или во океан и ве напаѓа ајкула. Добро. Знаеш ли како треба да се одбраниш? Да се го- фатите сите за рака и демек ајкулата ќе види дека сте поголеми. Во таа ситуација не знам кој кого Ја би го фатил. турнал најдебелиот човек од нас, нека го изеде некој да јаде најмногу. Не, ја би одел на варијанта најковчестиот за да се задави. Да, мој Да не му се отвори апетит на после Може и дебелиот. така. А инаку, одиме со бизарните факти, продолжуваме. Факт број 12. Ако лавот преземе друга глутница лавови, ги убива сите новородени лавчиња. Тоа е Тоа се интересен. тие лавовите, да, така прават лавовите. А иначе, факт број 13, во САД има повеќе напуштени куќи отколку што има бездомници. Значи, доколку не слушаат во Америка, а не слушаат за сите бездомници, викаме вака. Значи, во САД има повеќе напуштени куќи отколку што има бездомници, значи секој може да се вдоми во тие куќи. Вдоми се во куќа во САД. Државата која ветува многу, инаку јас ве подсетувам на 8 во сабота најомилената представа на женската популација во Скопје, Вардарските пастови, а на 10 представата Многуврева за ништо. А инаку, пошто сме емисија за театар, јас вечерва да ја најавам представата Генетика на кучињата во Драмскиот театар. Кој што ќе дојде ќе има можност да погледне многу добра представа која што е на репертоарот веќе 4-5 години. Сите бардови на македонското глумиште се таму, вклучувајќи и мојата маленкост, а инаку на Монт Еверест има повеќе од 200 трупови кои на планинарите им служат како ознаки на патот, драги слушатели. Така. Од режија ни јавија за реклами?
Да, за реклами, окей. Останете со нас, повелјата на Да, според. сакам да кажам, ако ви е малку театар во секојдневието, фатете си девојка од Куманово да видите што е вистински театар, а сега ве оставаме со реклами и... Уживајте. Да. Аре, идеме. Јас сум брзи, а вие слушате комичен мегахерц на 96,9 додека кажам заврши емисијата. Ретко те гледам со девојки, а те гледам секој ден. Ова беше дел од джинглот. Ја искористив крајната секвенца каде што свири гитарата и јас ја поврзав со наредната тема. А инаку, за тие што не знае, хетерофобија е страв од спротивниот пол. Поврзано со песната ми беше ретко те гледам со девојки, значи страв од спротивниот пол е хетерофобија. Доколку имате страв од спротивниот пол, спојте се со истиот пол. Што да кажам? А тоа е како страв, каков страв, како исти фиер, пол сме ми е како... Да, малце заебано. Добро. Значи, по барање на нашите фанови, јас морам да прочитам нешто кое што се вика серии кои што со нетрпение ги очекуваме, превземено од сајтот со кој што соработуваме, тоа е cinema.mk. Значи, неколку серии. Првата е Preacher. The Preacher, оваа серија е на AMC и е базирана на истоимениот стрип и ја следи приказната на свештеникот Джеси Кастер, чие тело е запоседнато од необјаснив ентитет што му дава одредени моќи. Втората е Лук Кейдж, исто за суперхерој, човекот со непробојна кожа. Третата е Big Little Lies, мини серија на HBO. Четвртата е Outcast. Петтата е Westworld, тоа е една од сериите која што е моментално многу актуелна, е базирана на истоимениот филм од 1973 година. Серијата жанровски е поделена на научно-фантастичен трилер и вестерн и во центарот на збидувањата е футуристички забавен парк. Во главните улоги се Ентони Хопкинс, Ед Харис, Родриго Санторо, Еван Рейчел Вуд и Тенди Ньютон. Продуценти се J.J. Абрамс и Джонатан Нолан, добро познати на оние кои што пратат серии и филмови, апсолутно. Јас можам да ви препорачам, гледам една серија The IT Crowd, се вика и е комедија, и е многу интересна. Ако сакате, можете да ја погледнете, тоа е мој предлог. И поздравам сите девојки што се шетаат со познатото што е средство Против дожд се вика против дожд, чадор. се вика чадор или во гевгелискиот регион амбрела. Со амбрелата ја тука да поминам. Носам си амбрелата, носеш ли си? Кој си носи амбреличка? Не. Така беше Не, таа. Сега се подсетив на еден друг водител исто од етерот, радискиот етер, наш, каде што секогаш сите финти му се зборот што го бараме геј. Океј. Добро, мала депресија се осети во нашето студио, тоа е затоа што времето е такво на нашиот комичен мегахерц е тука, за да ги разбие тие бранови и облаци. А иначе уште еден случај факт, да ве почеста милувањето предизвикува исти невролошки реакции, како земањето лекови против болки. Атанас ме боли ногата, дојди да ми ја помилуваш. А дали ќе ме помилуваат во судот, тоа зависи. Па да, тоа дали ако помилуваш затвореник исто како да си му дал апчиња против болки? Па, добро, нема да отвараме таа тема за затвореници сега во моментот, затоа што на 8 представата Вардарски пастови. Ке си играме ние, а инаку вика вака. Во 20 часот. Јас знам и вакви луѓе, како што е факт за делфините, кои што вика дека делфините може да гледаат во различна насока со двете очи. Тие исто така може да спијат со едно отворено око. Јас познавам вакви луѓе и им се поклонувам кои што со двете очи гледаат во различна насока. Да, имам и јас таков пријател каде што кој ни се обраќа на повеќе од двајца, не знаеме во кого точно гледа. Точно затоа што има способност на делфин. Да, затоа што е делфин. Точно, во хороскоп. А инаку дали си знае Латанас дека доматот и краставицата се овошја? Не сум знаел. Ова е навистина интересно. Дај ми една овошна салата, шопска. Така, домат и салата, краставичка. Една овошна салата. Како факт ме фрапира. Значи, ова со фактите да знаете, денеска кажав дека ќе биде од малку поедукативен карактер емисијата. Вика дека човековото тело прави од 2 до 6 чаши плунка на секој 24 часа. Тоа го знае мојот карактер Джаро, Вардарски пастови. Да. Среќа што влачи повеќе плунка, затоа што многу се троши. Вие ако имате проблеми со плунката, плукнете во едно, како се кона, пластично Чашиче? плукнете, затворете го ако може да не влегува воздух и гледате на вашата плунка повеќе од 24 часа. Ако го направите ова, треба да одите на психијатар. Значи плунката ви е во ред, но вие не сте во ред.
Точно така. Добар Тоа е совет. доказ дека нешто имате проблеми со А колката. инаку продолжуваме ние со бизарните факти, уште 4 не останаа. Вика дека најстарите кондоми датираат од 1640 година и биле пронајдени во замокот Дедли во Англија. Тие биле направени од црева на риби и други Од кај знаеле животни. дека се кондоми во 1600 година? Нашле некоја риба и... Па да, ја ставил рибата и работа со Океј, рибата. ја немам нешто да ги ја И ставам рекол, риба. види на тит, имам заби. Со рибата горе. Новите кондоми од Пирана! Каса, каде што вие не можете. Леле, Добро е, ова, да. Добра Каса реклама, каде што кондоми вие не од пирани. можете. Ке ти ја гризна, ма пип. 17-тиот факт вика дека првиот човек кој уринирал на месечината е Баз Алдрин. Кратко Уринирал? откако стапнал на месечевата површина, тој изуринирал и тоа е многу јако. Да, ти се мочам на месечината. Ама не, Вау. стискал цело време додека ајуше колку сме до месечината. Да, и тоа дека нема гравитација како е најверојатно нагоре отишло. А издржи се, И не се издржи. помочал на месечината, изгледа затоа што нагоре оди тоа, нели? Значи, Како оди тоа? лаги, еден тон во етерот. Азербајџан, инаку факт број 18 уште два ни остана, вика дека Микеланджело мразел да слика. Всушност има напишано поема за периодот кога сликал Сикстинската капела во која го изразува својот очај. Вау, значи во очај ја нацртал така, а да не ја цртал во очај како ќе било статујата на слободата најпрво била наменета за Египет, но ја бендисале председателите на Америка, тогашни председателот и рекол: вау, ова ќе биде мое, затоа што јас можам се." Фактот број 20 и последен за денеска од овие Благодариме! бизарности. Вика дека пред да биде измислена гумата за бришење, луѓето користеле парчења леп за да ги избришат трагите од молив. Ова воопшто не требаше да го знаеме затоа што безкорисно е тотално. Значи да повториме, денеска сме 7 октомври, драги слушатели. Вечерва е представата Генетика на кучињата. Денеска сме петок, а утре е представата Вардарските пастови, или што би рекол нашиот верен слушател, Вардарски пастов. Утре вечер во Јас сум театарот комедија. вардарски пасив. Така е. Вика дека вака сега. Каде ова, чекај, се извинувам, мал интерапт добив. Се шетав на плоштад, јадев сладолед, тетка Бранка, како сте вие утрово? Тетка Бранка, не ве слушам, зошто молчите, тетка? Во емисија ли сум? Да, тетка Бранка, повелете, погодете го зборот, има 8 букви. Не херпес, моја мала помош. Да не, како... Кинотека, точно тетка Бранка го Кинотека, погодивте да. зборот, а тетка Бранка веројатно. Ви благодарам. Брашно 1 кило, може? Не, добивте билети за германскиот филм. Лохнд ахнин. Да ни е патка. Не, го добивте вие, тоа што го баравте, тетка Бранка. Не, слушам. Ова е интересно, се гради ликов на Васил Михајлов или Михајловски, како го кажувавме? Не е ни битно. Не, ни видно, затоа што со главата одиш Така горе, игра доле. и лево, десно, За да може те да ги камерите нека фатат. Било кој мене или Атана. Вака треба да се збори малце како да си петел. Пете. Ме замоли една моја фанка или фанелка, значи женски фан на нашата емисија, да прочитам еден факт и така со фактите Фани. денеска, вика, многу труеш, вика, те молам прочитате дека според компанијата Chanel, секои 30 секунди се продава по едно шишенце од парфемот Chanel, number 5 на секаде во светот, значи додека тера емисијава, продадени се 100 шишенца. Да, ова, не, ова, 100 шишенца и очекуваш реакција да кажат, супер си. Вака, вие што се наоѓате на аеродром и сте во зоната пред полетување, таа како се вика, Ве молиме не палете цигари. да, забрането е пушење цигари, ако сте со вашата љубена, купете и чоколадце, кое чини 300 денари Од малите? од малите, за да може да се успокои и да ве олабави дека сега она ќе биде под мал стрес дека ќе лета. Ќе лета, да. И плюс вчера со другарките имала бурна вечер. Да, и сега телото и лачи повеќе од што треба. Поздрав нектар. до И сите тоа е многу другарки страшно, на да. девојките. Да, поздрав до сите другарки на девојките. Инаку емисија може да ја прекрстиме морска звезда, заради тоа што ќе биде пандан. Ќе водиме под море. Не, стига, ќе биде пандан на тоа дека фактот
мислели дека морските звезди немаат мозок. Значи вие слушате Морска звезда со Атанас и Жарко. Да, кога нема мозок и Атанас прв го кажеш. А кога е тоа крајното трговско радиодифузно друштво, Жарко и Атанас. А тоа беше чисто да проверам дали ме слушаш. Дали те слушам? Дали ме слушаш? Тоа двајцата треба да видиме вака и емисијата да ја водиме цела ног. И така, добар ден, драги слушатели. Молчиме, свири мајсторе. Добро, добро. А инаку вика вака дека кога нема сонце Има дожд. Има дожд, а кога има дожд нема сонце, драги слушатели. Мораме да одиме со малку музика. Не мораме. Не мораме. Па мораме, така велат од режија. Јас ви препорачувам да си купите гумени чизми, затоа што никогаш не искочиле од мода. Вау, уживајте. 4, 95, 96 мега херци. Секој петок од 12 до 1. Се слушам. Додека сме во оваа атмосфера, чисто да ви кажам дека водењето љубов може да предизвика заљубување. Внимавајте. А исто така од девојките во брак 70%, а од мажите 60% имаат извршено прелюба во текот на својот живот. Значи девојките имаат 70%, мажите 60%, додека се во брак имаат извршено Значи прелюба. жените повеќе прават прелюби. по да. пара. А Вака. инаку, чек само Ајде, кажи го. Звукот кој што го слушаме кога ќе го приближиме нашето уводо школка, не ги слушаме брановите од океанот, туку циркулирањето на крвта низ вените во увото. Цел живот сме живееле во заблуда. Заблуда, блуда. Инаку размислав како Васил Михајловски, како го викавме човекот, ја кажува на брзај првач. Ајде. Брзај прваче. Кон школскиот ден Двор те чека учителка. со непознат код. Тетка Бранка, како е песничката? Брзај. Ете така, тетка Бранка, добивте шлаканици од вашиот сопруг. Дај телефон. Ама чекај тука сама. Сакам да ги поздравам сите водители на утрински емисии. Секоја чест, момци и девојки, држете се. Точно така, и јас ќе ги поздравам и ќе си ја поздравам мојата Милена, каде што скоро гостував, си знае таја кој сум јас и која е таја. Вика вака. Значи дечки малку сериозни да бидеме. Во тек е фестивалот Кина Нова. Тоа е интернационален филмски фестивал кој што се случува за прв пат во Македонија. Значи накратко за фестивалот, меѓународниот филмски фестивал Кина Нова Film Fest Скопје е организиран да даде фокус на творештвото на филмските автори од целиот свет кои се на самиот почеток од своите филмски кариери. Значи вечерва, утре и задутре имате уште 3 дена да погледнете филмови. Фестивалот е во Кинокултура. Значи тоа знаете каде е крши мајка Тереза, можете да одите и да гледате од 20 часот филмови, значи фестивалот Кина Нова, одете и уживајте. А инаку кој што не го гледал филмот со Мел Гибсон Bloodfather или Заштитник, доколку има шанса обавезно да не го гледа затоа што ќе изгуби добро време. Атанас, се враќаме во студиото. Зошто Мел Гибсон изгледа е многу слаб, тетка Бранка, во филмот? Добро, добаре. Добаре, кого сакате да поздравите, тетка Бранка? Да ги поздравам ќерките две во Австралија. Уствари една беше, другата замина, двата сина во Битола што се едниот докторе и Тетка Бранка, ви благодарам дека ако не ја прекине, знаеш за кога ќе отиде? не знам дали сте ја гледали таа една вака што говори на Алба ќе одеме ние во градо Алба ќе одеме и таму многу добро на Пониква горе ќе одеме многу добро. Ќерката во Алба медицина студира, има една побарајте ја, значи жената е од Кочани или нешто така со црвена косичка без заби, ќе ја најдете интервју дава и тоа ме потсети Атана, значи 4 пати ја прекинува водителката, жената тргнува да си оди, цело време се враќа. Ама уште ово него тоа кажав, чек, вика. Не е крива жената, крива е водителката. Ох, леле мори мајко. Значи ова беше денеска една емисија така малце побурна, малце полабава, затоа што нас емисиите ни се многу стегнати, читаме факти, многу ова секојдневие или ежедневие што би кажале некои луѓе, многу ежедневие. Значи ежедневната ситуација во Република Македонија е многу комплицирана. Јас ќе кажам дека врвот на
на камшикот се движи толку брзо што ја пробива звучната бариера. Пукотот што го слушате од камшикот е всушност малечка сонична експлозија. Значи кога ќе го чуете ова, за дамите ова во вашите спални, не се чудете, тоа е камшикот. А за секој што се прашува Хавајските острови, мадам, колку се на број тие се 132. 132. 132 Хавајски острови, да. Значи во Охрид ако отидеш, одиш во сите цркви, нели 365 цркви. На Хавај ти се рачуна како пола година за да ги прочиташ сите острови. Па да кажеме така. Значи за 3 месеци прочитате ги Хавајските острови. Ето ова ни е следната понуда во Да. Значи ние отвараме понуда и за Хавај. 90 острови за само 100 евра, ако сакате да ги видите сите 120. Ако ги поминете во рок од еден ден ќе ви дадеме попуст 50 евра. А инаку ова е многу добра финта и многу добар факт. Во казината во Лас Вегас нема часовници. Колку се тие паметни, свака част, еј. Значи не знаеш колку е сат. Па не знаеш колку е сат, да не знаеш колку време си тука. Мораш да го оставиш на влез часовникот кога влагаш во. Така е. За да не го врзаш таму. Поздрав до сите дами со црвена коса кои што не слушаат во моментов. И што се повозрасни. Ова е чудно. Да. Чудно. Сакав да кажам дека представата Вардарски пастови ќе се игра на 8 во сабота. Билетите тоа не го да си ги кажавме. набавите додека Точно и така. А инаку има и вакви радиоводители затоа што денес почнавме за нив да збориме и вака им се емисиите. Нема ни фон. Може да ли нема. нормално да го изгасиш фонот? Да, нема и вака се Тоа е во живо на емисијата. многу е што мислите, обично се подвајца вака и вика колега, што мислите вие за ситуацијата со автомобилите во градот Скопје? Треба да се намалат. Да, и Треба така да се зборува се и додека некој продава. не слуша сега во автомобилот, јас ќе му кажам малку да го разбудам, затоа што човековото тело прави, ава го прочитав добро, ми се потрошија Само да фактите. се вратиме со фон, дали борте благодарам. Затоа што ми е несекојдневно да нема фон во нашата емисија, а фон и фен се сосема различни зборови, не Точно, а јас морам да ви кажам дека доколку сонувате автобус, тоа значи не дозволувате работата да ве преокупира предвестник. Ако сонувате автобус, значи работата ќе почне да ве преокупира, сте презаокупирани со работа. Ако сонувате агол, не знам како се сонува агол, некој совно ќе отвори тука, вика некој неуспех ќе ве бутне. Валјда во аголот. Тоа е како Добро. агол. Кој агол? Во аголот лев долу. Лев долу. Добро, поздрав до сите голмани што се професионални. Значи Камиончи. актуелни се сега сите тие муавети и Facebook статуси околу ајварот и така натаму. Доколку сонувате ајвар, сега не знам како да се сонува, дали во тегла или во тенџер или истурен, значи не е ни битно доколку во вашиот сон видите ајвар, тоа значи дека вашите желби нема да се исполнат. А додека во вашиот кревет видите ајвар, тоа значи дека вашата сопружничка јаде на вечер. Точно така. А ако јаде на Или не вечер, ајвар. ќе се здебели, пошто Рататата. ајварот, така ајварот мислам со леп дебеле, така. Да, и ајварот е нештото што има нула хранливи вредности, тоест нула витамини или како беше тоа, затоа што е прегорено. Не знам, не, Пече ама ајвар се гори се, вори се, тори, а инаку повели. Да, дозволи да го кажам вичер, да го кажам преска, многу интересен за сите оние што се како мене. Мајка го испраќа своето дете, дали слуше, мајка го испраќа своето дете на аеродром и за Америка и плаче, корни, коси, хубе, липа и другиот сини вика: "Дебре мајко, што плачиш, Америка оди, не од Скопје ќе се врати." Леле, поздрав до сите што останавте. Така, значи вака плачеа и мајка ми и татко ми кога ме пуштија мене во Скопје и знаеа дека јас нема да се вратам. Жал ми е. Доколку сонувате било каков алат, тоа значи напредување во работата, драги слушатели. Тоа дека го сонувате жарко на вечер, тоа значи дека ви се допаѓа. Тоа значи не Дека ви се допаѓа, тетка Бранка. Тук сум. Значи, вак сега кажам, тука времето во Делчево е многу убаво, јас слушам емсијата тука со вас и многу сте забавни дечки и уживајте. Благодарам, Чичко Радмил. Радмил, не може да има. Чичко Радмил, ти Радмил, благодарам. како сакале Радмил да го крстите Радмил. Има Радмил има? Кратка ладна зима, така ќе правиме јас и Атанас шоу за брзо. Сите во вашите домови топли, ние ќе ви ги правиме уште потопли. Ајмо брате, одјава вика од режија нашиот Далибор кој што верно не прати и поздрав и до нашиот Дине. Значи тоа се луѓето кои што помагаат оваа емисија да се случи. Атанас, ќе кажеш нешто за крај на нашите слушатели? За крај На емисијата, мислам, не на крај на нашите слушатели би било глупо. Да, за крај на оваа емисија сакам да ви кажам пар работи. Едно, немам што ништо, владам, навистина немам информација што би сакал да ја споделам со вас, сакам да ви посакам да
Што знам, возете пажливо. Не паркирајте Внимавајте на пешачки. на воднето. Да, застанувајте на пешачки, сакајте ги. Вашите најмили И нешто купете си геврек. Геврек е добра работа секој јас- са бајле пред да конзумирате отров. Точно така, да ги поздравам сите кои што не слушаат во Прилеп, сите од Дебарско-Полошкиот регион, и запамтете дека поголема е веројатноста дека ќе ве гризне друг човек отколку дека ќе ве гризне старец. Добро. Драги слушатели и мили слушателки, ова беше нашата маленкост на Жарко и Атанас. Атанас и Жарко. Ви благодариме што бевте со нас и оваа емисија, тие што бевте, тие што не бевте. Жал ми е, денеска имавме брзи прсти, само еден човек успеа да се јави и да си добие карти за представата Вардарски пастув. И, драги слушатели, бидете Пастуфи! така, останете со нас, јас само да го тргнам мониторот за да прочитам дека ова беше Трговско радио, дифузно друштво, Радио Слободна Македонија, уредници, водители на емисијата Атанасовски, Жарко Димовски, датум на емитување на емисијата 7.10.2016 година, продукција Радио Слободна Македонија. Битлси со новиот нов хит, Битлси во живо на емисијата. Биби биба! Пуштај одјаво! О, јас сум Атанас. I am Tony Montana. Здраво, јас сум Жарко. Следете не секој петок од 12 до 13 часот. Комик Мегахерц. На фреквенцијата на Радио Слободна Македонија. Комичен Мегахерц.